Пред се, добар ден, почитувани присутни, студенти, ученици, професори и деканот на Економски факултет. Мило ми е и чест ми е што сум гостин во предавањата за глобална недела на предприемништва. Јас сум професор во Средното општинско училиште Колен Ехтенин по група на економски предмети, истовремено и постдипломец на Економскиот факултет во Скопје. Денес, како нели веќе потикнати предприемачи од предходните излагања и предавања на почитуваните професори, се надевам дека веќе нели сме потикнати да бидеме предприемачи, меѓутоа ќе разгледаме еден нов современ концепт на предприемништво, социјално предприемништво како концепт на водење на бизнес, која што тема сметам дека во нашата земја се уште не е толку длабоко разработена и начната. Се надевам нели вие како двигатели на ово општество ќе бидете идни социјални предприемачи. Прво дефинирањето на предприемништвото во целост, на социјалното предприемништво се извинувам во целост, не е конкретно определено. Па еве да тргнеме од самиот факт дека предприемништвото значи препознавање на можности и реализирање на тие можности. Социјалното предприемништво, се извинувам само во позадина, не ми оде презентацијата. Превземана е контролата, нема опција. Не, касни. Мила исклучи. Не, нешто касни. Проекција. Не. Ајде да му правиме ворка. Ја, може. А, проба. Значи, социјалното предприемништво, кога ќе го споредиме со нели она традиционалното предприемништво, можеме да кажеме дека овде се клучни два елементи. И економската, и социјалната стратегија. Значи, социјалните предприемачи се всушност личности кои што за главна цел ја имаат обштествената цел. Значи, помагање на обштеството, допринесување на обштествен развој, дали ќе биде од аспект на еколошки вредности, дали ќе биде од аспект на помагање на маргинализирани групи на лица, значи, ова ќе го разгледаме во понатамошниот контекст. Значи, и ова предприемништво, како класичниот модел, се базира пред се на иновација. Иновативен пристап, кој се темели на социјалната димензија и високо етички вредности. Овде имаме спој од предприемничкиот дух и чувство за одговорност на предприемачот кон обштествената заедница. Без ова чувство на одговорност не можеме еден предприемач да го квалификуваме нели како социјален предприемач. Пред се, не може би биле предприемнички потикнати, би имали иновативна идеја, меѓутоа дали таа иновативна идеја ќе биде во контекст на самото социјално предприемништво. Примерната цел, рековме дека примерната цел на социјалното предприемништво е зајакнување на социјалната кохезија и солидарноста, како и придонесување на нови иновативни техники, методи во обштествено корисните подрачја. Европската комисија има генерално дефиниција за
социјално предприемништво, меѓутоа пак ќе кажам дека сите различни економии, различни земји различно го дефинираат поемот предприемништво, се извинувам, социјално предприемништво, од навика постојано зборувам предприемништво, предприемништво. Европската комисија социјалното предприемништво го дефинира како предпријатие или оператор во социјалната економија, чија главна цел е да има обштествено влијание преку обезбедување на добра и услуги на пазарот на иновативен и предприемнички начин. Значи, пак да го разработиме овој дел. Обштествена цел преку иновативен начин, преку иновативни добра и услуги. Вика својата добивка ја користи за да се остварат обштествени цели, а управувањето е партиципативно. Верувам дека и вие знаете самите, бидејќи ги учите предметите во и во средно училиште и на факултет, што значи ова партиципативно управување. Значи, демократски стил на управување, каде што не само предприемачот е оној кој што делегира, одлучува, ги насочува активностите, туку овде се врши заедно со вработените. Предходно видовме добра презентација од професорката, која е разлика помеѓу шеф и лидер. Токму оваа разлика, клучно е да се напомене овде. И сега доваѓаме до еден тежок јас кај социјалното предприемништво и кај демотивацијата, еве да речеме, за да бидеме социјални предприемачи. Знаеме дека основната цел на секој бизнес и на секој оно кој што сака да започне бизнес е што? Максимализирање на самиот профит. Меѓутоа, кај социјалното предприемништво имаме друга теза за општо добро. И сега помеѓу главната цел на бизнесот да се прават пари и помеѓу целта на социјалното предприемништво, обштествената цел или за општо добро, се јавува јас или бариера, на некој начин демотивација кај предприемачите да се одлучат, да се осврнат на концептот на социјално предприемништво, имајќи го нели традиционалниот начин на предприемништво, каде што главна цел би била максимализирање на нашиот профит. Што би ги определило овие социјални предпријатија и што би ги направило поразлични од останатите? Тие користат и се служат, тие користат, рековме, обштествени цели и се трудат да ги вклучат маргинализираните групи или лица кои што не можат да најдат работа во останатите во бизнес секторот, лица кои што не се доволно стручно способени, значи ќе видиме потоа во подолбата дека имаме организации кои што работат на преориентирање на лица кои што би биле спремни на пазарот на труд и би можеле да најдат работа покрај своето нели занимање и струка, да не бидеме ограничени. Понатаму тие пред се рековме дека не се стремат на максимализирање на профитот, туку и служат на заедницата. Остварениот профит во најголем дел го реинвестираат за конкретна обштествена активност или обштествена промена. Веќе го рековме тоа дека нудат иновативни приоди за одржлив и равномерен развој, действуваат во две насоки и ова го напоменавме, дека даваат услуги на маргиналните групи и вработуваат лица од различни групи на граѓани. Исто така, многу често кога ќе споменеме социјално предприемништво, социјално предпријатие не асоцира дека се невладени организации, дека работат само на грантови, подршка од државата и слично. Не. Имаме доста примери каде што работат на база нели на самофинансирање. Еден од тие примери ќе го разгледаме и подоцна. Да ги разгледаме клучните разлики помеѓу традиционалниот и социјалниот предприемач. Традиционалниот предприемач ја разгледува и проценува можноста за настап и собствен успех на пазарот. Додека пак социјалниот предприемач ја разгледува можноста за подобрување на животот на другите преку настапот на пазарот. И традиционалниот и социјалниот предприемач мора да ги имат нели оние карактеристики клучни за
Самата личност, да наречеме предприемач, дека превзема ризик, превзема одговорност, има иновативни идеи. Главниот сегмент во кој што се разликуваат, традиционалниот се фокусира на заработката, додека социјалниот се фокусира на заработката, меѓутоа заработка доволна за да успее да ја одржи својата мисија. Значи да успее да ја покрие својата инвестиција. Да имаме одржливост овде на идејата. Традиционалниот сака да биде богат, тоа веќе го знаеме. Традиционалниот сака да ја заштити својата интелектуална собственост, своите пронајдоци, својата иновативна идеја. Се плаши од конкуренција. Додека социјалниот предприемач сака да ја сподели својата интелектуална собственост со останатите. Рековме дека преферира демократско управување, додека традиционалниот е сам свој шеф, нема никој нели да му наредува, да му дава насоки, делегира и така натаму. Традиционалниот е базиран на менеджерската функција контрола и постојано извршување на задачите. Додека социјалниот предприемач не прифаќа контроли. Тој смета дека сите вработени во ова социјално предпријатие треба пред се што во себе да ја имат желбата за постигнување на таа општествена цел. Социјалните предпријатија во главно може да се поделат во 4 модели. Еве ги овде оние организации за преориентирање на работници кои што имаат проблеми при пронаоѓање на работа на пазарот на труд. Тоа е едниот модел. Вториот модел е да се најдат лица кои што се маргинализирани поединци на пазарот. Ова го имаме во добар пример во Република Македонија со ново социјално предпријатие. Социјални предпријатија кои што овде најчесто се државните институции кои што добиваат државна финансиска подршка, но се работи за вработување на хендикипирани лица. И вакви имавме доста грантови помош од државата за вработување на хендикипирани лица, каде што мислам дека беа од слободени предпријатијата од плаќање на придонеси за овие лица, доколку нели ги вработат. И четвртиот модел е ресоцијализација на лицата кои што имаат некој посериозни проблеми, како што алкохолизам, наркоманија, лично со ментални, физички последици и така натаму. Овде ќе споменеме пред се еден успешен социјален предприемач, банкарот на сиромашните, јас верувам дека досега сте слушнале, Мухамед Јунус, кој што со својата Грамин банка започнува со своите активности во Бангладеш, каде што од свој собствени цели, еве го оној сегмент кога рековме дека не мора да се финансирани само од грантове, току со свој собствени финансиски средства, издвојува, средства им дава на жени кои што имаат вештини и кои што сакаат да работат, меѓутоа не можат да најдат работа, тие практично взимат позајмица од него, за возврат на тоа формираат солидарни групи, или групи од неколку жени кои што гарантираат дека оваа позајмица ќе биде вратена во определен рок, како нели форма на обезбедување, и се покажало дека ова е доста добар модел на финансирање и потикнување на микрофинансирање и потикнување на нели лицата кои што немаат финансиски средства, а имаат желба, вештини да го работат оно што го сакаат. Целта на Мухамед Јунус му била пред се да докаже дека лицата не мора да одат во банка за да ги барат парите, туку банката е онаа која што треба да дојде до нив, да ги препознае нивните вештини и да ги потикне да бидат предприемачи. Тој за ова добива Нобелова награда за мир во октомври 2006 година и овде има една многу добра изрека од него. Нашите деца и внуци се двигателе кон еден свет од 3 нули. Нула невработеност, нула сиромаштија и нула емисија на јаглерод. Да се подготвиме целосно да ја помогнеме на нашата следна генерација, да ги достигне своите цели, да направиме тоа да се случи. Порачува Јунус. Верувам дека ова мотивирачка порака сите ќе не
Замисли, да, и кај мене предизвика собствена дискутабилност за ова, нашите деца и внуци се двигатели кон светот 3.0. Постојано се стремиме да го достигнеме, нели, тој идеален светот 3.0, меѓутоа тоа би можеле само како? Само доколку е јака нашата економија, а тоа е со отварање на поголем број микро, мали и средни предпријатија. Тој се заснова, неговата определба за социјалното предприемништво се заснова на 7 принципи, кои што воедно ќе ги образложам сега. Деловната цел века на предпријатието е да се на социјалното предпријатие да се намали сиромаштијата или да се осигура намалување на некои глобални проблеми или обштествени проблеми. Бизнисот да има финансиска одржливост, да, нормално мора некој нели да го финансира работењето на овие социјални предпријатија. Инвеститорите ја враќаат само својата инвестиција. Повраќањето на инвестираниот износ, се оно што ќе го заработи предпријатието, служи за унапредување и проширување на неговите активности, а не за џеп на предприемачот. Предпријатието работи века врз принцип на родова еднаквост и висока еколошка свест, и вработените во предпријатието добиваат доволно финансски средства за оно што го работат, значи се доволно платени. И на крајот предприемачот работи со радост. Ако социјалниот предприемач не ја сака својата работа, ако не работи со радост, па и традиционалниот предприемач, мислам дека се е заводно. Ми се врати презентацијата, само се извинувам. Во ред. Можна ли е контролата да ја има некој друг? Не. Не, добро. Развој на социјалното предприемништво во Република Македонија. Во Република Македонија се уште постои оној предлог закон, не некој току ствари ке мене е во ред, а таму се вратат. Аха, можно е, да. Гледам јас дека контролата е изгубена од овде. Развој на социјалното предприемништво во Република Македонија, рековме дека се уште е предлог закон за социјалните предпријатија, каде што во предлог законот за социјалните предпријатија, социјалното предприемништво како предлог дефиниција би представувало организирана дејност со цел да се креираат можности, облици, мерки за одржливи обштествени вредности преку производство, продажба на услуги каде што добивката нема да биде главна и приоритетна цел, да се вклучат социјално исклучени или ранливи обштествени групи и да се решат проблемите во заедницата. Критериуми за дефинирање на социјалното предпријатие во Република Македонија, значи, пак ќе напоменам, во секоја земја може да имаме различни сфери на гледање на социјалното предприемништво. Сега сме на концептот на социјално предприемништво во нашата земја, во Република Македонија. Социјално предпријатие е базирано на локалните потреби и специфичности, значи базирано на потребите на локалната заедница во која што ќе работи и ќе действува ова социјално предпријатие. Реинвестирање на профитот за понатамошен развој, значи насочување кон активности, давање на финансиски подршки, помош на определени групи на лица, може да работат и вработени, може да работат овде и волонтери. Обштествена заштита и вклучување на лица со посебни потреби, еколошка заштита, потикнување и развој на образованието, различни истражувања, земјоделството кое што нели е доста специфично кај нас и распространето и во развој, справување со обштествени или еколошки прашања и демократското управување пак е како некој главен сегмент кој што овде честопати се споменува. Пример за социјално предпријатие во Република Македонија како најистакнат представник во бизнис секторот е Пакомак, непрофитна компанија, чија дејност е да управува со отпадот и воедно е првата компанија во Република Македонија што има дозвола за селекција на
отпад. Јас верувам дека ги имате сретното, ако не друго ги имаме видено, нели, оние поставени пакомак, како да кажам, контейнери во кои што можеме да складираме специфични отпад, специфичен отпад кој што тие понатаму го преработуваат. Друг пример, Ред и рециклажа. Овој пример пред некој ден одеше на телевизија канал 5, мислам, каде што социјалниот предприемач имаше излагање и баш ги кажа своите предизвици, своето потикнување, зошто и како започнал со социјалното предпријатие. Овде целта Ред и рециклажа ја има ромите како маргинализирана група на собирање на пластичен отпад, и оние индивидуални, нели, работници кои што го собираат овој пластичен отпад, сега да бидат вработени, да бидат осигурани и, нели, на некој начин формално да ја извршуваат својата работа. На тој начин ќе се овозможи и обстанок и на многу семејства, истовремено и потик на самата економија. За крај, да не должам, бидејќи да скратам, ми рекоа, бидејќи е кратко е времето, предприемништвото и социјалните потреби се секојдневие во секоја земја. И во високо развиените земји социјалните потреби ги има и ќе ги има. Социјалното предприемништво, се надавам дека ќе успее да ги намали овие, нели, јазови помеѓу маргинализираните групи и помеѓу бизнис секторот. Бидете постојано креативни и иновативни. Вие сте ученици и студенти кои што сметам дека штом сте денес присутни овде, дека во себе го имате оној предприемнички дух. И кога веќе ќе размислувате на сфера на предприемништвото, зошто не би размислувале на сфера на социјалното предприемништво? Се надевам дека од ова предавање ќе излезете со знаење плюс и дека навистина по завршување, нели, на тродневното излагање, дека вие ќе бидете потикнати и ќе почнете да размислувате за реализација на вашите идеи. Ви благодарам на вниманието.